Во рамките на активностите за промоција на Суперкупот, што ќе се одигра на 8 август во Скопје помеѓу победникот од Лигата на шампионите Реал Мадрид и победникот од Лигата на Европа Манчестер Юнајтед, Фудбалскиот сојуз на Македонија и општинските фудбалски сојузи организираат трофеј тура низ Македонија. Во повеќе градови низ Македонија ќе бидат изложени највредните трофеи, односно пехарот од победникот на Лигата на шампионите, пехарот од победникот на Лигата на Европа и пехарот од победникот на Суперкупот. Според информациите од претседателот на Општинскиот фудбалски сојуз на Штип Димитар Џонов, трофеј турата започнува денес, 1 август, во Тетово и во Охрид. На 2 август пехарите ќе бидат изложени во Битола и Прилеп, на 3 август во Неготино и Струмица, на 4 август во Штип и во Куманово и на 7 и на 8 август во Скопје. Во Штип пехарите ќе бидат изложени на градскиот стадион во Штип во периодот од 10 до 12 часот. Ова ќе биде ретка можност на љубителите на фудбал во Штип и на околните места во живо, директно да ги видат највредните трофеи на УЕФА и секако ретко убава можност и прилика да се сликаат со нив.